Штип ја доби првата ПАМ патека во паркот во населба Баби. Низината цел е анимирачка, која нуди анимирачка содржина за жителите на населба Баби, како и за жителите од околните населби и велосипедистите. Градоначалникот Иван Јорданов посочи дека патеката е веќе пуштена во употреба и може да се користи во ноќните часови. А она кое што денес сакам да го презентираме е новата ПАМ трака, која што ќе ја користат пред се најмладите велосипедисти, која што веќе се користи, која што како инвестиција ја реализиравме заедно со ФРЛЗ во вкупен износ од 6 милиони денари. Заедничка инвестиција на Општина Штип и на ФРЛЗ. ПАМ траката е во функција, осветлена, може да се користи и во ноќните часови. Овде со нас е и од, исто така, Здружението на велосипедисти во нашиот град, кои што сигурно дека ќе ја промовираат оваа содржина и ќе ги мотивираме и стимулираме нашите сограѓани да водат здрав живот. Во оваа прилика Никола Грозданов, претставник на Здружението МТВ Штип, посочи дека со Општина Штип заедно ќе се залагаат да се одржуваат едукативни настани, а воедно да се промовираат придобивките од велосипедизмот. Ние ќе се залагаме заедно со општината да се одржуваат едукативни настани со младите со цел да имаме поголема заштита при користењето на истата патеката, бидејќи е сериозен проект и захтева да има заштитна опрема како заштитни шлемови и ракавици. Па патеката, конкретно ПАМ патеката, захтева посебна гранка во велосипедизмот, односно поголем дел на неа се вози со притискање и со влечење на превозното средство, тоест не се педалира. Во иднина се очекува поголема посетеност на патеката, како и одржување на настани од едукативен карактер кои што ќе бидат привлечни за сечија возраст.